Градоначалникот на Ѓорче Петров Сокол Митровски ја прифати критиката од јавноста и донесе одлука да продолжи единствено да се користи со стариот возен парк во општината. Ова е доблесна постапка на еден градоначалник и е пример за одговорен однос спрема јавноста, изјави портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Бичиклиски на денешната пресконференција, кој притоа го повика градоначалникот на општина Карпош Стевчо Јакимовски да го стори истото. Прво, бараме да го врати купениот службен автомобил марка Ауди А4, а парите да ги искористи за реалните потреби на граѓаните. Второ, бараме од Стевчо Јакимовски да ги врати во буџетот средствата кои што се во висина нешто повеќе од 1.600.000 денари, кои беа с јавен повик и на нетранспарентен начин им беа доделени на две анонимни невладини организации за проекти од по неколку странички. Ако ова не го направи, уште еднаш ќе се потврди дека Стевчо Јакимовски општината ја користи за себе и за својот близок круг на поддржувачи. Недозволиво е за господинот Стевчо Јакимовски приоритет да се набавката на нов автомобил Ауди и доделувањето на огромни суми на пари на две невладини анонимни организации. Бичиклиски потенцираше дека сосема е небитно дали ВМРО-ДПМНЕ почнала предвремена кампања за локалните избори. Тоа не му дава оправдување на Јакимовски неодговорно да се однесува со парите на граѓаните.